Го најавивме и на почетокот оброкот на денот или тоа кое што ќе го подготвуваме во продолжение во делот кога секогаш правиме нешто вкусно и нешто здраво, а и препорачуваме како на вистинскиот начин да се храниме, да бидеме полни со енергија и да го надокнадиме сето она кое што го трошиме во текот на едно секојдневие. Кажавме дека во текот на летото или високите летни температури го намалуваат на некој начин нашиот апетит, односно немаме многу може често идеи ниту пак апетит за повеќе да јадеме, повеќе сакаме нели да се хидрираме и да пиеме течности, овошје, зеленчуки. Кога зборуваме за зеленчукот или за комбинација зеленчуци, тогаш одлично ќе ни дојде како оброк салатата. Таква идеја имаме за денеска заедно со нашата редовна гостинка, нутриционист Тања Турунџиева, која што за вас во продолжение ќе подготви една вкусна салата која што може да биде еден главен оброк во денот, односно ручек, нели Тања? Добре ден дојде повторно. Добре ве најдов. Убав ден на сите што не гледаат и многу интересно. Ќе правиме салата од граф. Во минатото се размислував, пошто ние сме познати по традиционалното наше македонско графче тавче секаде во светот. Меѓутоа сега, заради горештиниве и заради времето, реших да правиме една салата од граф, која што и како е здрава. Знаеме дека гравот кај нас е јадење традиционално, кое што во минатото секој петок на трпезата било присутно и морам да кажам дека е една од најголемите мешунки кои што постојат, најблагодетни и најраспространети. Дури како податок можам да кажам дека постојат над 30.000 типови и врсти на граф. Ние сме познати по нашиот тетовски граф. Инаку како податок еве да кажам во 100 грама граф има само 130 калории, значи нема калориска висока вредност да кажеме, исклучително е здрав. Во својот состав содржи многу витамини и минерали кои што го подобруваат нашиот организам и може да се приготви во најразлични форми, како чорба од граф, како графче тавче, како салата. Ние денеска што ќе приготвуваме може како ќофтиња од граф, најразлично. Подготовката може да биде по желба на сите оние кои што имаат желба да го консумираат. Инаку превентивно го штити нашиот мозок, нашиот кардиоваскуларен систем, антиканцерогено делува на нашиот организам и изобилува со многу витамини и минерали, покрај тоа што го содржи во себе лецитинот и пектинот во самата луспа. Може секој да го јаде и единствено непријатно е што после неговото јадење создава одредени гасови и многу го избегнуваат токму заради тие гасови. Меѓутоа постојат различни типови на гравови и врсти кои што не предизвикуваат такви проблеми нормално и не смеат одредени луѓе да го јадат, особено некои кои што има нарушена дигестија или има оптоварено жолчно кесе со калкули или со тиња или пак при одредени заболувања, односно панкреатити и така натака. Меѓутоа генерално е многу здраво. Начините на приготвување може да бидат најразлични, токму заради нивниот состав. Значи, во својот состав содржи големо количество на Б витамини, особено на Б1 и на Б6, фолати, содржи железо, содржи бакар, содржи молибден, содржи магнезиум, содржи калиум, содржи една лепеза на витамини и на минерали, точно кои што би действувале на нашиот нервен систем, кои што особено се препорачува кај оние кои што се вегетаријанци, бидејќи во својот состав содржи висока концентрација на протеини. Некаде на 100 грама граф има 21 грама протеин. Имаме некаде на истата количина на граф имаме некаде околу 16 грама влакна и 63 корисни сложени јагрелехидрати, кои што на жените кои што се во менопауза заради изонофлавоноидите кои што ги содржат во себе ќе им помогнат за да го нивелираат нивото на естроген во самиот организам. Благодетите се големи и добри и сега со нашиот рецепт кој што е се она што можеме да го најдеме на пазарите направен, ќе го приготвиме гравот и ќе биде како еден дел комбинација на ручек кој што ќе ни создаде ситост, а овие
топли денови не изискува многу приготвување и варење. Да, и нема да ни биде тешко потоа. Многу е важно кој тип. Обично сите оние кои што имаат проблем со дигестија го давам нашето цацар гравче, кој што содржи многу повеќе протеини, а многу помалку јаглехидрати и има тенка луспа, или азуки познатиот граф светски кој што како што напоменав од многуте типови на граф, така да убаво е да го имаме барем секоја втора недела на исхраната, ако не секоја недела. И познати сме по тоа дека одредени празници ги на нашата трпеза задолжително е присутно гравчето. Едно традиционалните македонски јадење е токму гравчето, дали чорба, дали тавче гравче, дали како велиме бело или посно гравче, се прави во различни комбинации. Со гравчето дури сега се прават и намази или се вметнува во одредени макала, да кажеме. Значи постојат многу варијанти како може да се конзумира гравчето. Ние денеска одлучивме, односно ти Тања, благодарение на тебе, да направиме една вака вкусна салата со ова кое што го имаме како состојка, односно како зеленчук во комбинација со гравчето, несомнено дека ќе биде така. Спомена дека постојат повеќе типови и секој треба, и оваа едукација апсолутно е неопходна за да знаеме што е она што најмногу ни одговара или какви типови на гравче постојат. Јас би прашала само пред да почнеме со правењето на салатата, кој тип на гравче е ова да споменеме? Ова е еден вид на мексичко гравче кој што има многу повеќе протеини. Го има на нашите пазари, може да се најде. Јас претходно го потопив во вода, го оставив да отстои, го изварив малку, обично нели ставаат со маслиново масло и малку сол, го процедив за да имаме ваква форма, во ваква форма да го донесам, да не биде гравче тавче или ми беше предизвик да направам една ваква салата, брзо се вари, ако отстои, не прегрчеви гасови, сличен е нешто на нашиот, обично го водат кај нас по вокабулари како мексичко гравче, меѓутоа ваков граф има и кај нас тип на цацар кој што го има и на пазарите, а обично кај нас е познат како мексички граф. Доколку сакаме да си набавиме, да знаеме точно како да го бараме. Добро, имаме патлиџан, имаме домат, имаме кромит и кромиче младо, имаме марула, имаме пиперка, имаме морков, имаме краставица со магданос, нането кое што задолжително за полесно варење на грава за сите кои што имаат проблем, малку авокадо за да има поразличен вкус и шмек, лимонот нормално, маслиновото масло и задолжително магданосот. Одлично, може да почнеме. Јас би замолила додека за на крај да го додадеме малку помош, додека јас го сечам авокадото, јас претходно го подготвив, меѓутоа тоа брзо оксидира, така да решив да едноставно го направам пред да го измешаме со салатата. Може и не мора, меѓутоа убаво е да се стави, ама не можев да одолеам да покрием магданосот кој што го ставам скоро во секое јадење. Не донесам нане, затоа што нането е една билка која што возможува, се надевам дека ќе биде добро ова целото извадено, кое што возможува полесно да се свари гравот и обично го додавам на крај, откако секи ми биде готово, додавам лук и магданос и нане свежо, како би се олеснило варењето на самиот граф. Но искрено и вкусот е истата, и вкусот му дава подобар е сега. Може да се стави сува пиперка. Може да се стави, значи во салатата кога се приготвува може да направиме што сакаме. Постапно ќе го додавам, прво ќе додадам зелената салата. Марулата, Потоа ќе го додадам гравчето. Еве декорацијата и на самото кромит, на самото младо, на самиот млад кромит. Го додавам гравот. Сега, може да го додадеме лимонот сега, во овој момент. Тоа треба да биде по ваков редослед, така? Па и не мора, тоа е индивидуално. Јас ке правам се за да може да ми упие марулата, пошто бара претходно и во гравот ке додадам малку сол. Не премногу, не и без сол.
Ќе го додадам еден дел од маслиновото масло. Подоцна на крај ќе додадеме и остатокот. И сега полека едно по едно ги додавам работите кои што се претходно приготвени, за да добиеме и на време и нели да можеме она што е. Така, Оваа салата е за оброк за двајца, така од прилика? Па зависи кој колку јаде. Да. Кај мене никогаш, да. Кај мене никогаш не е. Меѓутоа содржи значи компоненти изобилие и нели секогаш преферирам се она што е на пазарите да го има. Ова го приготвив и за сите оние кои што се физички активни, бидејќи гравот е познат дека треба да го консумираат редовно спортистите заради присуството на магнезиумот во него, кој што ги чува мускулите, нели и нервниот систем, особено молибденот исто така, има идеална комбинација на калциум и фосфор кој што ги штити коските, што значи дека еден благодет по себе содржи и бакар како елемент кој што ги врзува ензимите. Значи, толку е многу хранливо богат да без никаков проблем може да се консумира. Сега, пред да ги дадеме другите работи, ќе ја промешаме салатата, за да добие една компактност и ќе ги ставиме сите други работи што сме ги подготвиле. Значи, тука имаме морков ситно исецкан, заедно со пиперка. Имаме краставица, пошто веќе е сезонски присутна краставицата на нашите пазари. Како што кажат, млад кромит и и стар кромит во комбинација, уште подобро. Намерно не ставив лук по желба, нели, а и на крај ќе дискутирате, ќе дегустирате. Така да, сега само добро да измешаме се, да добие една компактна и разнобојност форма. Исто така. Да, исто така. Одлична свежина, потребна за овој период. Да, се што сега може да се додаде по желба, некој да додаде маслинки. Уште ќе го додадеме и маслиновото масло. Доволно е лимон, само половина, затоа што доматот едноставно не трпи лимон, ама па гравот па без лимон, без кромит и без лук не е грав. Ќе го додадам магданосот. И веќе се приближуваме кон крајниот ефект за крајниот ефект ќе биде ливчињата од нане, кои што се свежи, секогаш преферирам да биде свежо и да биде убаво и декорирано, да биде убаво и за очи и да биде премногу вкусно за сето тоа. Еве како додаток, една убава шаренолика салата за се она што има на пазарите со продукти кои што ги одбрав. Како декорација можеме да го ставиме на нето и убаво мириса. Со сеќа мирисот и нема ни потреба од младиот кромит. Ние сите тука присутни во студиото можеме да констатираме дека се што е направено е пробано и дека е апсолутно вкусно, но и чувството кое што особено најважно како ќе изедеме оброк е навистина лесно, но од друга страна и сме полни со енергија и сме го добиле она кое што го бара нашето тело и нашиот организам. И затоа е важно да се прати секој сигнал кој што го дава нашето тело или потребата или што во моментов ни се јаде. Затоа и природата сама по себе го дала сето она кое што сезонски го имаме, како и ова кое што го вметнавме тука, вклучувајќи го и гравот и слушнавме од тебе голем број информации што се содржи гравот и зошто е добро тој да се конзумира. И кој не треба да го консумира. Да, и кој не треба, кој во поголеми, нормални или кој во помали количини. За оние кои што пропуштија, ние ќе го имаме сето ова нели на нашата YouTube страна, утринска ратилна, каде што ќе можете доследно да си го запаметате рецептот, иако не е ништо сложено, апсолутно едноставно и практично да може да биде дел од нашето секојдневно
правиме ние оброк во овие летни денови. Ти благодарам, Тања, за ова кое што го подготви. Ние веројатно по емисијата ќе го пробаме и ќе се освежиме некаде пред пладнето на денот и во некоја следна прилика се гледаме повторно, веројатно ова лето, кога ќе свратиш од одмор, најверојатно, и ќе може да направиме нешто ново, нешто интересно и нешто ново, да. Ви благодарам и вам на поканата. Се потрудив овој пат да биде нешто наше македонско традиционално и да не го заборавиме на трпеците гравчето, да го имаме редовно во програм, оној кој што може, а да не се плашиме од никакви контраиндикации, зависи кој тип на грав го внесуваме. Ви благодарам на поканата. Доколку нешто не е јасно, се разбира, тука се отворена за консултации, се разбира за оние на кои што им требаат совети и препораки во однос на правилниот начин на исхрана, што треба, а што не треба да конзумираме и да внесуваме секој индивидуално според себе. Следна во следна прилика, Тања, ти благодарам, а во продолжение по кратка пауза имаме уште еден разговор кој што ќе биде презентиран за кратко, а се однесува на уметност и многу нови информации кои што ќе ги дознаете. Останете на Телма.